Почитувани, додека Артан Груби е вице-премиер, неговиот брат трупа огромен имот. Империјата Груби расте и зазема милионски димензии. Денес продолжуваме со откривање детали за бизнис империјата на семејството Груби. Се наоѓаме на улица Македонија, една од најфреквентните улици во Скопје, во чија близина се голем број на институции и трговски центри. А токму зад мене се наоѓа најновата инвестиција на семејството Груби. Голем деловен простор, купен во време додека Артан Груби е вице-премиер, и тоа купен од страна на неговиот брат. Овој деловен простор е со површина од 127 метри квадратни и според катастарската евиденција е сопственост на Ветон Груби, брат на Артан Груби. Ова е катастарската евиденција. Квадратен метар деловен простор на оваа локација се движи помеѓу 3 и 4 илјади евра, што значи дека објектот на Груби вреди и до 500 илјади евра. Артан Груби да одговори како неговиот брат Ветон Груби го купува овој имот и со кои средства. И дали при купување на имотот на било кој начин е искористена неговата политичка моќ или политичко влијание. Груби да каже како, додека тој е вице-премиер, неговиот брат и нему блиски луѓе влегуваат во милионски бизниси и инвестиции. ДКСК и јавното обвинителство да не чекаат и да отворат постапка за бизнис империјата која се плете околу Артан Груби, како и да отворат постапка за потеклото на парите и можната злоупотреба на влијание од негова страна. Утре продолжуваме со објавување на нови детали и дилеми кои неминовно се јавуваат за купувањето на овој деловен објект со докази и аргументи. Ви благодарам на вниманието.